гледате на главниот пресек за движењето на главните финансиски пазари во FX Leader. Во првиот делот на годината еврото се покажа доста стабилно во однос на доларот. Министрите за финанси во еврозоната во понеделникот и понудија на Грција продолжување на грејс периодот за отплата на обврзници од 2018 година, додека Грција од тогаш не ги освои сите реформи кои ги обврзува со договорот за помош. Деталите за понудата која представува компромис помеѓу Меѓународниот монетарен фонд и Германија ќе бидат разгледани на состанокот закажан на 24 мај. Во останите американски држави, после мирниот почеток на делата, кога се опрашани економските вести, крајот на делата ќе биде многу поактивен. Покрај извештајот за малопродажба и потрошувачка клима, планирани се и договори за некои од членовите на Монетарниот комитет на Федералните резерви, кои би можеле да предвидат околу спекулациите за темпото за зголемување на каматните стапки. Утре во Велика Британија, на состанокот на Банката на Англија, ќе биде објавени кварталниот извештај за инфлација кој на пазарот ќе биде попратен со внимание во светло на предстојниот референдум. Предупредувачкиот тон за овој извештај ќе биде протумачен како предупредување против евентуалниот излез од Европската унија, што како последица би можел да има раст на стерлингот. Од самиот состанок се очекува промена на монетарната политика. Високите представници на Банката на Англија веќе најавија дека евентуални промени се можни доколку после референдумот за на финансискиот пазар не се дестабилизира дополнително. После претходниот раст за достигнување на највисокото ниво последните 18 месеци во однос на доларот, јапонскиот јен на почетокот на неделата падна и се спушти на двонеделен минимум после изјавата на министерот за финанси на Јапонија дека е можно да се очекува нова интервенција на Банката на Јапонија. Цената на златото продолжи да паѓа под влијанието на јакнењето на доларот. Јакнењето на американската валута обично има негативно влијание врз цената на овој благороден метал, бидејќи ја намалува побарувачката за злато како алтернативен посигурен инструмент. Цената на суровата нафта на почетокот на неделата доста осцилираше, задржувајќи се во близина на највисокото ниво во последните 6 месеци. Инвесторите и понатаму се под големо влијание на пожарот во Западна Канада кој го преправи производството на нафта и се уште не е запрен. Според некои предупредувања на представниците, пожарот би можел да трае наредните неколку месеци. Министерот за нафта на Судиска Арабија, Аль-Найм, кој се наоѓа нова позиција 21 година, заменето со Кахлид Ал-Фаих, генералниот директор на државната компанија Арамко. Сепак представниците на Судиска Арабија инситираат на тоа дека оваа кадровска промена не влие врз промената на досегашната стратегија за големо производство и ниски цени. Го гледавте неделниот пресек за движењето на главните финансиски пазари во FX Leader.